Поддршката за отварање на центри за технолошки развој и иновации, која што за прв пат е воведена во Македонија, освен што во голема мера го поттикна технолошкиот развој, ја разбуди и креативноста на компаниите. Истовремено, македонските компании станаа поконкурентни на пазарите во регионот. Почитувани, планот за економски раст создава економија со здрави и цврсти темели, а придобивките ги чувствуваат граѓаните, стопанството, како и целата наша земја. И затоа продолжуваме со засилено темпо. Неколку пати досега реков дека 2019 ќе биде година на пресвртница во економските политики. Фискалната политика на Владата на Република Македонија следната година ќе обезбеди раст на македонската економија, социјална сигурност, а ќе го забрза и нашето пристапување во НАТО и интеграциите кон Европската Унија. Создаваме буџет кој во 2019 година ќе ја одржи макроекономската стабилност и фискалната консолидација. Парите на граѓаните, кои што преку даноци влегуваат во буџетот на земјата, уште повеќе и повеќе ќе се наменат за проекти за поддршка на граѓаните во сите категории.